Денес сме на покана од регионот Мора, тука од Прилеп, заедно ќе бидеме со министерот господинот Дурмиш, присутни на овој состанок. Точката која ќе биде наша како Министерство за економија и труд на овој состанок ќе биде запознавање на стопанствениците од Прилепскиот регион со новиот закон за нефер трговски практики за земјоделски прехранбени производи. Закон кој што е донесен на 20 март, меѓутоа неговата имплементација треба да започне од 28 септември. Овој закон иначе ги уредува односите помеѓу добавувачите и производителите со трговците, односно трговијата на мало претежно, и во овој закон се дефинирани, да речам, сите односи во однос на работот и другите ставки кои што влегуваат во пресметувањето на таа вкупна ставка која не би била поголема од 10% заедно со работот при нивните, при склучувањето на нивните договори. Овој закон мислам дека ќе биде од голема важност и е прв закон во Југоисточна Европа. Се спроведува од земјите во Југоисточна Европа, токму во Македонија, со кои ќе бидат регулирани овие односи. Мислиме дека крајниот ефект на реализацијата и имплементацијата на овој закон ќе се одрази и на цената на производите, односно најголем бенефит секако ќе имат и крајните потрошувачи, а тоа се граѓаните на Република Македонија. Што се регулира висината на работот и она што значи маркетинг, маркетинг во однос на малата трговија, на самите производи кои што влегуваат во маркетите, и други ставки кои не треба да го надминуваат процентот од 10%. Има можност во законот во одредени месеци кои го има зголемена побарувачка или акција на одредени производи процентот да биде над 10%, меѓутоа вкупниот просек во текот на годината не треба да го надминува овој процент. Мислам дека до сега процентите на самиот работ беа многу големи, 30-40% по одредени производи, а сето тоа се одразуваше на самата цена на производите кои се продават во маркетите, односно под джебот на регионите, односно крајните потрошувачи. Земјоделски прехранбени производи, листата е составена некаде од околу 2540 производи, да го отворам таа листа. Иначе, овај закон е донесен во консултација со работодавачите, со стопанските комори, со Сдруженијето на земјоделски и прехранбени производи, значи, оние кои што се занимават со оваа дејност, и секако во консултација со другите релевантни министерства од владата. Па очекуваме првпат се имплементира овај закон и мислам дека ефектот ќе има после имплементацијата на овај закон. За други подробности може и Билјана да кажа. Законот е работен според Европска директива. Таа директива за прв пат е донесена во Европска Унија во 2019 година, бидејќи тамошните производители и земјоделци, соочувајќи се со сериозниот проблем од страна на трговците, дека им се наплаќаат преголеми надоместоци, кои што де факто влијат на набавната цена, морале да направат нешто за да се тури ред во тој дел, што благодарение на таа директива ние одлучивме како Министерство со поддршка на владата да ја транспонираме во национално законодавство, имајќи во пред дека сакаме и ние да туриме таков ред, особено поддржувајќи ги организациите на земјоделци, на производители, синдикалните сдруженијата и асоциациите, да можат послободно да ги пласираат своите производи на домашниот пазар, не стегајки се дека тие високи надоместоци кои што во изминатиот период се пресметувале и понатака ќе бидат случај.
од тој аспект, за да точно дадеме дознаење за кои земјоделски прехранбени производи би се однесувал примената на законот, ја подготвивме листата. Листата ги опфаќа сите производи, освен тутунските и сродни производи и алкохолот, бидејќи според дефиниција тоа се производи кои што не се сметаат за, не се третираат за храна и воедно подлежат на, на акциза. Со тоа веруваме дека од кога ќе почне ефективната примена на законот, а ефективната примена е одна третата фаза што сега ни следи, а тоа е производителите и дистрибутерите и трговците на големо да ги склучат нови договори за снабдување на овие производи со трговците на мало, кои што се купувачи, кои што ги купуваат производите од нив, во кои што токму овие услови кои што сме ги пропишале во законот ќе бидат јасно уредени. И мене ме радува денеска што гледам дека бројни наши стопанственици, големи производители, се присутни на овој состанок, за да можеме во детали да ги објасниме чекор по чекор како законодавецот размислувал при превземањето на таа директива, соодветно да ја транспонира во наш закон, за да би можеле поедноставно да го применуваат. Се извинам? Да ни се представите. Билјана Додевска, државен советник во Министерството за економија и труд. Председателе, денеска. На дневен ред на седницата на Управниот одбор е и информацијата дека ќе има возврат на посета од Република Турција. Кога и како може да се очекува турските бизнисмени во Белогорскиот регион? Во према она информација ние која турските бизнисмени ни ја дадоа, ги очекуваме во април заедно со нивниот градоначалник од Тире. Околу 15-тина индустриалисти би требало да дојдат во Прилеп и да отворат соработка со нашите компании од регионалната стопанска комора од Прилеп. Околу закон за фер трговски практики денешно е значи средба. Најпрвин да се заблагодариме што Министерството одлучи преку директни средби, директни презентации да ни го презентираме законот. Убаво е што имаме директен контакт и што можеме да ги пренесеме нашите мислења во врска со законот. Ние како регионална комора имајќи во предвид дека поголемиот дел од нашите членки, ако се производители, во целост го поздравуваме носењето на овој закон и се надаваме на убава и успешна имплементација на овој закон. Се разбира тука понатаму ќе следи да видиме како ќе се имплементира, како ќе се врши надзорот на спроведување и така натаму. Очекуваме од Комисијата за заштита на конкуренцијата како надзорен орган да изготви мислења и насоки во врска со овој закон до почетокот на имплементацијата, за да можат и компаниите, добавувачи и купувачите да јасно да бидат најасно што ќе се случува со овој закон, имајќи во предвид дека глобите се доста високи за неспроведување. Во најнепосреден контакт со компаниите велат дека со овој закон ќе се воведи некоја поголема предвидливост во делот на планирањето на средствата и има можност на тој начин самите производители да ги регулираат цените, односно да имаат можност да ги намалат делот продажните цени. Но тоа е начелно. Откако ќе се започне с имплементација на законот, ќе видиме како ќе оди и така ќе се однесува и ќе се однесуваат и добавачите. Што ќе биде поразлично, но подобро за оние компании кои занимаваат со производство? Како што веќе реков, ќе имаат поголема предвидливост, колкави ќе им бидат трошоците, поубави финансиски планирања и на тој начин ќе знаат како да кажем да колку ќе биде нивниот трошок, на тој начин да може да оформат цената. Имајќи во предвид дека и веќе се повеќе се ради инфлацијата се инсистира на замрзнување на одредени цени, на овој начин можеби ќе нема да има потреба, можеби некои од производителите ќе намалат дел од цените за да може да излеземе пресред на граѓаните, односно на конзументите на нашите производи.